Секој од вас имаше избрано еден мини форум на кој што сака да учествува. А јас, колегата Андре и колегата Горан држиме по еден мини форум со нас. Ќе поминеме сега. Секој што ќе се пронајде во мини форумот, што се пријавил, ќе ве замолиме да не следите нас, да стигнеме на просториите каде што ќе биде одржан мини форумот. На крајот на мини форумите ќе имаме еден пленарен форум на кој што ќе бидат представени заклучоците на мини форумите. Дозволете ми во моје име и во името на град Скопје да ве поздравам и да го искажам моето задоволство што денеска сум дел од овој настан, официјалното отварање на НДО сајмот, кој годинава се одржува под мотото «Заедно до подобро обштество». И е во контекст на одбележувањето на 5. декември и Меѓународниот ден на волонтерството. Четиригодишното постоење на сајмот во континуитет е гарант и предуслов не само за признавањето на неговиот квалитативен успех, туку и за креативниот, амбициозен потенцијал кој сајмот го акумулира, го мрежува и го промовира. Сајмот од една страна ги спојува креативноста, отвореноста и комуникацијата во едно, така наречено, вмрежено ново знаење, кој стимулира нови креативни иницијативи, ја подигнува свеста за одговорно и делотворно учествување во придвижувањето на работите во општеството и овозможува на вмреженото ново знаење на креативната практика и потенцијал да се гледа како на јадра за општествен прогрес. Од друга страна, сајмот представува почит кон индивидуалните и кон колективните вредности и придонесува за усвојувањето на концептот еден нов, поинако би рекла, начин на размислување и на обштествено действување на граѓанските организации и фондации. Земајќи предвид дека сајмот, чиј што организатор е волонтерскиот центар, а покровител град Скопје, годинава е синоним за најголемиот број учесници и тоа со бројни проекти, а нивниот креативен потенцијал е комплексен систем на меѓусебно вмрежување кој реферира на успешни партнерски проекти, дава за право да се каже дека сајмот епилошки треба да резултира и со анимирање и со масовно привлекување, поттикнување на вниманието на јавноста, таа да партиципира, да се приклони кон некои од граѓанските здруженија и фондации. Почитувани, денес ја имате можноста да уживате во учесниците и нивните презентации на штандовите овде, промовирани на сајмот, и тоа токму во овој простор на Националната универзитетска библиотека Свети Климент Охридски. Соработката и меѓусебното приближување, поттикнати од позитивната енергија на вмрежената комуникација, е најголемата придобивка и на градот Скопје, и на општеството, и тоа ние треба да го поддржиме како локален, но и како општествен императив. Ваквата констатација ја уважува и град Скопје, кој повеќе од десетина години ја практикува соработката со граѓанските здружени и фондации и ја поддржува нивната работа.
Потврда за ова и овогодишната поддршка на град Скопје при реализацијата на овој сајм, која е од суштествено значење за одржливиот развој, за поттикнувањето и за промовирањето и на креативниот потенцијал и на локалното платформско вмрежување на граѓанските здруженија и фондации, чија природа на действување се сообразува со она, што значи заедно кон подобро општество, кое може да се восприеме како пределба, мисија и визија на овогодинешниот сајм. Ви посакувам пријатни попладневни часови и вечер, успешна реализација на сајмот и чест ми е да го прогласам истиот за отворен. Поканила директорот на волонтерски центар Скопје, организацијата која што се конкурси за се ова да изгледа вака, дефинитивно да се даде својот пак. Хвала, Мафире. Почитувана председателка на Советот на град Скопје, господја Любица Јанчева, почитувани гости, почитувани представници на Сдруженијата на граѓани и фондации, почитувани волонтери и сите останати, драго ми е што и оваа година сме организатори на новиот сајм под наслов Заедно за подобро општество. Драго ми е што сме од овој настан, дека и четврта година поред. Ја не би должен многу основно да кажам дека битни се вакви настани за граѓанските организации, каде што ќе имаат можност да меѓу себе да се запознаат повеќе, да се вмрежат, да разменат разни идеи кои ќе може да ги реализираме со главна цел за едно здраво и подобро општество во градот Скопје, во град и во Македонија. Воедно би сакал да напоменам дека денеска е и меѓународниот ден на волонтерството и би сакал да им честитам на сите волонтери, на сите волонтери кои се делат од невладините организации за овој нивни ден, да им се заблагодарам на нашите волонтери кои ни помогнаа да го организираме овој настан и уште еднаш ви благодарам за вашето присуство и посакувам успешна соработка и многу плодна соработка помеѓу организациите тука и се надам дека имате можност да ги презентирате вашите активности пред младите луѓе од Скопје. Спиритуални техники. Јуни ќе се најдат и продолжат да волонтираат. Значи,
Но корисно само моја препорака да се најде подолог како да се старгетира повеќе млади студенти, да би го виделе тоа што се случува. Дали сме видели дека волонтерството во Македонија е доволно? Волонтерството е пробавително според мене. Може да биде спроведувано во полувисоки рамки и по квалитетно да биде правено. Кога волонтерски центар, дали уште две-три организации што обрнуваат внимание. Според мене волонтерски центар е една од организациите што обрнува внимание на волонтерството. Но организации обрнуваат внимание на квалитетно волонтирање, но често имаат потреба, а немаат у бюджетот ставено пари за нешто, па и волонтерите се за некој ситна пара или без пари. И тука е другата работа, во насочна, значи тие доаѓаат, па имаат некаде лошо искусство, па се лошо кажуваат за волонтирањето и веќе тука се губи суштината на волонтирањето во вистинска рамка која што би требало да биде. Така да, толку што е промовирано, толку може да биде негативно, некој што има последици кои што му прават лошо искусство на волонтирањето. И друга работа е семејството како основна клетка, многу пати ќе слушат да бе сачавајќи да ше работи за некој. Да настава. Така да, комплексен проблем, не е баш само да правиш промоција. И последно, што мислите кои што антрекувате? Па не знам, јас ше тајќи обдека, видов еден штант интеркултура, тој ми издаеше најво. Не знам зашо. Така, убав знак, само неколку активности меѓународни локи и така. Мислам дека тој. Какви ви се очекувањата од самото? Очекувањата од самото ми е дали истовремено да ги запознам посетителите со мојата работа, работата на мојата организација, а исто така и да се запознам со други организации, исто представници од другите организации да споделим овој волонтерски искусство. Кава беше заинтересираноста на присутните да станат дел од вашата организација? Па, Црвен Крст е една голема организација со различни сектори. Може би не секој директно сакаше да волонтира во мојот дел, клуб на млади, но имаше доста прашања кои прашуваше за благодарителство, кои прашуваше како да волонтира, како дел од клуб на млади, така беше прилично голема. Сите имаат слушната за Црвен Крст, но сакаат да волонтираат нешто повеќе. Дали сметате дека волонтерството во Македонија е доволно промовирано? Па сметам дека се развива, дефинитивно, дека сега наредна генерација се повеќе повеќе ги препознава на некој начин придобивките од волонтирањето, но дека дефинитивно има уште долг пат да се изведе натаму. И уште што мислите кој што антрекувате? Значи, најавава. Какви ми се очекувањата од заедно? Овака, на овој сам очекувам прво сите гости се запознаат со работата, ние што правиме и зашто е тоа што правиме тук важно. Меѓутоа исто така очекувам да произведат многу соработки помеѓу организациите кои што се тука на сајмот, за воедина да можеме заедно да учествуваме на настани кои што ги креираме, меѓутоа и заедно да имаме некој поголем позитивен импакт кој што сме добија што сакаме да се зборуваме. Што мислите, кој штанд ќе победи? Па видов многу креативни штандови и многу интересни работи кои што тие ги нудат, меѓутоа се надевам и искрено посакувам нашиот штанд да победи, поради тоа што на вистина се вложитме и веруваме дека нашата организација може да победи на овој настан. Дали очекувате поголема заинтересираност за вашата организација после сајмот? Секако се надам дека на овој сајм доволно добро ќе презентираме нашата организација и со замото тоа ќе донесеме повеќе луѓе во нашата организација за да можат да бидат заинтересирани за тоа што го правиме и нели на крај да останат во нашата организација, да ги развиеме тие граѓани и заедно да го создадеме тоа што ни се посетува. Дали сметате дека волонтерството во Македонија е доволно промовирано? И ако не, која стратегија треба да се примени за да се привлечат поголем број на волонтери? Сметам дека се уште не е доволно застапено волонтерството во оваа држава, меѓутоа сметам дека политиките кои што невладините организации ги спроведуваат се доволно добри и поради тоа мислам дека во последните неколку години волонтерството има некоја стапка на пораст поради позитивните придобивки кои што прво волонтерите ги осетуваат, меѓутоа после тоа и сите стейкхолдери кои што се засегнати од самото волонтерство во така. Кога во беше заинтересоваста на кои присудите за да станат членови на дел од вашата организација? Искрено ме зачуди колку луѓе дојдоа на овој настан и колку луѓето беа заинтересирани, колку луѓето прашуваат.
тие брошури кои што ние ги понудивме и за минатите проекти, но и за проектите кои што следуваат во иднина. Сметам дека се заинтересираме доволно, меѓутоа сметам и верувам дека таа заинтересираност има доста не само тука на ОВС, меѓутоа ќе таа соработка ќе произлезе ќе произлезе некои видливи резултати во иднина. Дали мислите дека преку вакви настани студентите може да добијат повеќе информации? Не само студентите, веројатно дека и средношколците, но и општо сите млади луѓе, сите оние кои што сакаат да бидат активни членови на нашето општество, може да дознаат многу повеќе, меѓутоа и да дознаат како да допринесат многу повеќе во нашето општество. Дали треба почесто да има ваков тип на настани? Секако, јас се надевам дека овој настан ќе биде почесто не само да се организира еднаш годишно, туку да биде почесто во текот на годината. И сите овие настани, верувам, дека ќе произнесат некои видливи резултати во иднина. Со најдобар штанд е организација која што доволно време не измачи за да го организираме нејзиниот простор, особено што имавме логистичка потреба од малку поширок простор и мислам дека веќе се препознаваат себе си. Smart Up. Продолжуваме со исто доста креативен штанд, кој што привлече доста посетители, а и го привлече вниманието на комисијата. Културно ехо. И како што е редот, стигнуваме до третиот штанд. Имаше една изрека која што некако вако беше дека светот останува младима, така да делот на младинските организации кои што беа тука денеска стварно добро се покажа, а едни од нив се и младите можат. Младима, али сепак треба да бидеме нели толку храбри и цврсти за да продолжиме понатака да се бориме во животот, покрај сите предизвици и покрај најголемите предизвици. И четвртиот најдобар штанд, кој што можеме да речеме дека беше можеби наједукативниот и најмотивирачкиот денес, особено барем така оценат од посетителите, е Сдруженијето Борка. Официјално ви кажувам, односно прогласувам дека четвртиот ново саем на град Скопје под наслов Заедно да подобро општество и цен заврши.